Во рамките на своите предизборни активности, кандидатот за градоначалник од ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата Обнова за Македонија за општина Зрновци, Борчо Коцев, презентираше дел од проектите кои ќе бидат реализирани во четиригодишниот мандат. Во програмата предвидовме реализација на 10 приоритетни проекти за подобрување на вашето секојдневие. Промена на секундарна мрежа во село Зрновци, изградба на брана зафат со резервоар за вода во село Мородвис, изградба на брана зафат со резервоар за вода во село Видовиште, изградба на дом за стари лица во село Видовиште, изградба на затворен пазар во село Зрновци, речен туризам, односно уредување на кањонот на река Зрновка во влезот на село Зрновци, изградба на нов комплекс за младите со детски парк, фитнес зона на отворено, алпинистички појас, стаза за ролери, изградба на прочистителни станици во село Видовиште и село Зрновци за отпадни води и фекална канализација, изградба и уредување на нова индустриска зона во село Зрновци од 3 до 5 хектари. Во општина Зрновци во изборната трка на 17 октомври ќе учествуваат двајца кандидати: Борче Коцев од ВМРО-ДПМНЕ и Виктор Ангелов од СДСМ.